сите со мене заедно. Оче наш, кажете. Оче наш. Кој си на небесата? Запалени свеќи и молитва за душите на трите жртви во пожарот. Младите и Струмичката епархија им оддадоа почит на Мите Георгиев, Пено Стојанов и Блажо Стојков, луѓето кои загинаа борејќи се со огнената стихија од минатиот понеделник. Вечерва по повод смртноста на третата жртва од нашиот пожар кој што не сардиса околу Струмица, направиме молитвен подвиг, или пак како го вика тоа во секојдневието, комеморација за нашите починати, на кој што им изразуваме голема благодарност, ние како црква, а и како народ, како држава. Сите сме заедно со нив, меѓутоа, нели, преградата на физичкото разделување на дели, утре ќе погребаме последната жртва, Белги ќе биде последна, повеќе нема да има. Се надевам на Господа, дека ќе ни ги услише молитвите и Господ ќе им даде на останатите повредени сила, крепост, за да може да закрепнат и да дојдат во нашите редови. Во името на Македонската православна црква, во името на мојот митрополит Дедо Наум, ги охрабрувам семејствата да знаат дека нивните родители, бидејќи има и родители, нивните синови, браќа, кои што починале, се навистина храбри јунаци за Македонија. Навистина, на нив, јас не се сумнеам дека градоначалникот ќе им оделе место во нашиот секојдневен живот, да не среќават со имињата нивни, бидејќи навистина ги дадеа животите во тоа мирно време за нашето добробит, за нашата иднина и за нашето секојдневно добро. Ја изразувам жалоста и тагата, нели, кон домашните, меѓутоа, они имат една нитка која што не мора вечно да жалат. Зашто ли? Затоа што не умреа обично, умреа за големо дело, за голем подвиг. Нека им вечен спокојот на покојните, а на домашните им изразувам сочувство, меѓутоа и храброст. Им давам сила да знаат дека Господ ќе им даде крила. Сите ќе помогнеме, они да се чувствуваат без покојните, нели, по-лагодно. Меѓутоа, нели, нивната замена, нивната празнина ќе стои секогаш, меѓу барем тоа да биде на душевен план, не на физички план. На вас ви благодарам од нашите медиуми Струмички, кои што навистина дадовте многу од себе за овој голем подвиг, така и да продолжите. Вечерва им благодарам искрено на Младинскиот совет, кој што од нашата општина, кој што навистина се залагат за секоја мала тескоба, мака, мачнина или па радост, они се тука. Во името на нашата црква им благодарам на децата што го направиа тој гест. И навистина јас се чувствувам денеска порелаксиран, затоа што ја носев тежината заедно со целиот град. Сите тагуваме, но тагата треба да се изразе, прво да се изразе со молитва, а потоа и со комуникација меѓу луѓето. Вечен им спокој и Бог да ги прости починатите, а па на нас здравје и живот и благослов да престанат пожарите, но сите да се активираме, па, но со ум и разум, да не трчаме брзо, оти огнот и водата се опасна стихија. Ви благодарам. Пено Стојанов и Блажо Стојков беа браќа и колеги во Македонски шуми. Мите Георгиев доброволно се приклучи во гасењето на пожарот. Тројцата се здобија со тешки изгореници поради што ги префрлија на клиниката во Скопје. И покрај напорите на лекарите, и тројцата им подлегнаа на повредите.